Саботата пред Митровден е посветена на мртвите. Православните верници денес ја одбележуваат Митровденска задушница, во чест на душите на починатите. Спомнување на покојните како заедничка молитва од сите христијани. Еве, денес сме на гробиштата и досега што сме зборувале дека за задушница треба да се носи пченица, леб, вино, свеќи и молитва. Дека останатите работи, храната, да не изобилува многу и да не се остава на гробовите. Задушница денес на градските гробишта ги собра верниците кои дојдоа да ги посетат гробовите на своите најблиски, каде се држи помен и се дели храна за душа на умрените. Имаме поминато свои луѓе тука и мора да им подадеме почит. Лепче, пченица, лукумче. Тоа е најбитното, а другото кој што си има. Пченичка и лепче се носе. За душа било што да се раздае нешто. Винце се носе. Двај ден се оде порано. Ама кој како си стаса. Денес се оди на гробишта, а веќе утре во храмовите, каде се празнува христијанскиот маченик Свети Димитриј Солунски. На утрешниот голем празник ќе биде осветен и храмот посветен на Свети Илија во штипската населба Три Чешми. На чинот на осветување ќе се служуваат архиереите струмички господин Наум, повардарскиот господин Агатангел и надлежниот митрополит господин Иларион. Чинот на осветување ќе започне во 8 часот и после тоа ќе продолжи со света архиерейска литургија. Ги покануваме сите верници, особено оние што живеат во населбата Три Чешми, од околните села по Штип, да повелат на оваа голема духовна радост,